Девојчето кое се појавува од никаде и наеднаш се, се застанува. Владимир Д. Јанковиќ. Интересен фалсификат. Надамнешен фалсификат. Роден брат е тој на мојот роден брат. Водата моќна ме спасува од длабокото блато. Но јас сакам блато и по блатото да блатарам. Не само што блатарам, но од блатото и летам, и пливам, пливам, нуркам. На блатото меко тогаш ќе се сетам. И од мене рти на едно тело сеќавање, минато. Се радувам на песокот, правот. Јас, витез од блато. Клопче ми даде еднаш Ариадна. Ми се чинеше дека за моето спасување е гладна. Дали ми помогна или од клопчето ко од трн се грубев? Не ме интересира многу. Знам дека ја љубев. На сокакот, далеку од светот кој го спознав, нејзиниот лик во детско лице го препознав, кое исти очи има, веги и чело. Блатото веќе го измив и сватив. Тоа е нејзиното лице бело. Од каде ти е, дете милно, лице како неа, макар што и таа била, како девојченце, мила? Дали сте во далечно сродство, или силата на Бога му кажа да ми даде привид, кого љубам ми покажа? Насмевка од тебе, дете, јас не барам, затоа што е насмевката нејзина штуро паметење, што со сомнеж ме гребе. Дали таа некогаш навистина ми се насмевна? Дали некогаш таква вила гнезденце ми свила? Кога ќе поминеш, дете, по сончевиот сокак, никогаш не помислувај дека сум лаком простак. Јас само во твоето лице, нејзиното лице го гледам повторно, и во нејзиното лице своето срце уморно.